Подобрувањето на временските услови ги активира градежните активности во Општина Делчево. Улицата Мито Хаџивасилев Јасмин ќе добие уредна тротоарска површина од едната страна со средства обезбедени од буџетот на Општина Делчево. Градежните активности веќе се во тек и како што информира од кабинетот на градоначалникот Дарко Шехтански, наредната недела со бехатон плочки ќе биде поплочена едната тротоарска површина од улицата. Инаку, оваа делница од улицата Мито Хаџивасилев Јасмин во месец ноември минатата година беше рехабилитирана со нов асфалт. Со ова се зголемува прегледноста на самата раскрсница и безбедносните услови за пешаците кои гравитираат кон овој дел од градот. Ова во разсадник, освен рехабилитација, имаше и проширување на улицата. Се рушеше скалата, се средуваше бетонирање на андакот, така да овозможуваме на жителите кои што живеат во разсадник по безбедно движење. Истовремено ќе се продолжи со чистење на ендек од Грозданец во овој дел од градот, информираше градоначалникот Шехтански, како и обезбедување на трупот од улицата со стабилизирачки градежни работи.